Док ми комшие кажаа, док дојдеа, он ми избега. Значи, избега ми, отиде си дома и скрши врата на црква. Дечкото не е у рачуни. Институција треба да си земе. Оне легаја у Бардолце, не преземаа, он може утре да направи дела. Исто се деси така у Табаноц. И исто и овој може да направи. И деца да направи, и комшие кои су многу се жалеа, али не су повикале полиција. Тоа е најголема грешка. Тако би у Табаноц, еве сакисти овој. Овој човек е лошо и штетен е за село. Пријавивте ли во полиција? Сега пријавивме, беа си од полиција овој. И они беа. Доколку не преземе и епархија и овој се, на свики ги земаме ингеренци. И на полиција не више за нас не постои полиција. Ние сами ќе преземеме мерки, сега ќе поднесеме документи, но сите институции после 10 дена персона нон грата добива овакав човек, не може да улегне у село и не може да улегне ни една институција. Не сакаме. Ова е катастрофа, црква да уруши.